Премиерот Зоран Заев нема да бара одговорност од Талат Џафери, ке чекал објаснување за прекршувањето на уставот. Ова е ставот на првиот човек на владата за потекот на собранискиот спикер да говори албански во Европскиот парламент во улога на официјален представник на Македонија. Може би малку чудно според Заев, човекот што го прекршил бил еден од главните чувари на македонскиот устав. Нема да побарам одговорност за тоа што очекувам токму од претседателот на собранието да го објасни тоа што таму се случило. Затоа што тој е еден од главните чувари на Уставот на Република Северна Македонија, очекувам секако почнувајќи од себе, така и сите ние, да бидеме пример на почитувањето на Уставот, како што и очекувам конечно да се направи исчекор во делот на почитувањето на Уставот и при поднесувањето на амандманите. Во моменти кога Бугарија ни го негира постојањето на јазикот пред 1945 година, Заев најде оправдување за Џафери, решил да не говори на македонски бидејќи бил провоциран од представници од Бугарија. Имаше три сесии, на двете сесии зборуваше на македонски јазик, на третата зборуваше на албански јазик, испровоциран точно од некои поединци од соседна Бугарија. Сепак според Талат Џафери во неговиот потек немало ништо лошо, веле си го користел мејчиниот јазик и не го прекршил уставот, потенцира дека немало потреба да се извинува што говорел албански во улога на официјален представник на Македонија во Европскиот парламент. Останувам на ставот дека не сум го прекршил уставот и останувам на ставот дека некому не му дозволив фешта у Комисијата за надворешна политика АФЕТ во Европскиот парламент. Решив по убедување дека сум окей. А пустав? Окей сум со природното право, а со стојбите после се дополнителни аргументи за све тоа. Уставните експерти се наставот дека потекот на собранискиот спикер е класично кршење на уставот. Сметаат дека Џафери морал да понесе одговорност, бидејќи станало редовна пракса од највисоките политички чинители да го прекршуваат уставот.